Министерството за здравство денес ги промовираше 20 доктори кои во јули имаа најголем број бодови, најголем учинок и најголем број извршени сложени интервенции во установите каде работат. Тоа беше една сложена математика по која што се водевме за да ја го извршиме овој избор на најдобри лекари за месец јули 2012 година. Со тоа што се водевме исто така и од следниот постулат, а тоа е да ја подел, да го практично го ја земавме поделбата на здравството на примарно, секундарно и терцирно. Со тоа што затоа што овој проект се спроведува во на секундарно и терцирно ниво, примарните лекари одамна веќе се вклучени во со овој начин на примање на плата согласно број на пациенти, ги поделивме во неколку групи и тоа на терцирно ниво е една група, тоа е кампусот клиники Мајка Тереза, втора група се клиничките болници, трета група се општите болници во Република Македонија. Тодоров нагласи дека денеска практично се почнува со првичната промоција на докторите кои во иднина ќе го заокружат проектот Клуб 100 најдобри лекари. Практично на овој начин сакам да го за прв пат да ја одбележиме, да го одбележиме отпочнувањето со имплементацијата на овој проект, кој што треба да ја валоризира работата на највредните, да ја валоризира работата на оние кои што најмногу се залагаат во здравствените установи и кои што на еден начин представуваат мотори во функционирањето на овие здравствени установи. Согласно проектот на Министерството за здравство, на месечно ниво, ќе се одбираат оние кои што дали најголем придонес за работата на собствената установа или на нивото на здравствена заштита, освоиле имаат најголем учинок и на тој начин придонеле за зголемување или покачување на нивото на квалитетна здравствена услуга, но и на стандардите во давање на тие здравствени услуги. Тодоров додаде дека најдобрите доктори ќе добиат посебно признание и уште една плата од 30.000 денари. Најмногу лекари меѓу наградените, Тодоров потенцираше дека има од комплексот клиники Мајка Тереза.